Здраво, добре дојдовте на мојот YouTube канал. Да ви покажам нешто што е ново кај нас и нешто што јас ново вметнав во мојата рутина. Станува збор за околуочна крема. Ќе снимам и едно посебно видео во кое што ќе ви покажам кои креми може би до сега ги имам користено и од кои сум задоволна. Меѓутоа, денешното видео ќе биде само исклучително за оваа нова крема која што е нова во мојата рутина, а и всушност е нова кај нас во Македонија. Станува збор за јапонски бренд кој што се вика Сана, инаку самата крема се вика Сана Намерака Хонпо, ако прочитав правилно. Тоа е оваа крема. Беше ставена во оваа вреќичка или кесичка. Нормално ја отворив и вака изгледа кремата внатре. Инаку целосно е напишано на јапонски, така да не можам да ви читам ништо од неа. Има мала декларација од позади, меѓутоа толку е ситно како по обичај, нели, јас не можам да прочитам од тоа. Извадив на страна, ќе ви го споделам и моето искуство, а извадив, како што реков, информации на страна на лист, па ќе ви прочитам тоа што е всушност карактеристично за оваа крема. Станува збор за густа кремаста крема, околуочна крема, која што е намената за бори околу очи. Инаку од овој бренд, барем од тоа што јас истражив, има уште една околуочна крема, меѓутоа кај нас значи не е достапна таа крема, само оваа. Инаку овој бренд сега е достапен во Зегин аптеки. Се одлучив, како што реков, да ја пробам и веќе имам едно првично искуство, па сакам да го споделам со вас, како што реков. Јас исклучително водам сметка за моето околуочно подрачје. Внимавам и многу сакам да најдам соодветна крема, која што некако со текот на годините реално ќе го негува тоа околуочно подрачје. Јас имам многу тенка кожа, посебно под очите, која што многу знае да биде сува. Посебно во зимски период и посебно во летен период. Значи, без разлика што преку летото кожата повеќе ни се масти, мене знае заради баш може би поинтензивното изложување на сонце повеќе да ми биде дехидрирана кожата, а зимно време навистина и сува. Така да многу внимателно бирам околуочни креми. Доколку ги следите моите претходни видеа, знам дека знаете дека јас сум некој особа која што навистина многу сака коректори и заради тоа што, како што реков, тенка ми е кожата под очите, подочњаците знаат да малку повеќе ми бидат изразени и баш поради тоа нанесувам и коректор. Пудра се трудам многу малку, односно многу ретко да нанесувам на целото лице, бидејќи приметувам со текот на годините дека пудрата навистина го изедначува тенот и сето тоа, меѓутоа некогаш навистина знае да ми ги затвори порите и може би заради тоа што сум се одвикнала од нанесување на пудра, знам да забележам кога носам пудра дека некако е видлива на површина на кожа. Иако ви имам покажано многу пудри во мои претходни видеа од кои што сум задоволна и кои што се релативно прифатливи за мене. Меѓутоа, летен период па посебно навистина избегнувам да нанесувам. Позадоволна сум кога
само кожата ми е доволно нахидрирана и ете доколку имам некакви неправилности, освен задолжително на подочњаците нанесувам коректор, ама и доколку приметам дека имам некакви неправилности на кожа на лице, знам со коректорот само на тоа место да допрам, тоа да го разблендам, да го размачкам и на тој начин да всушност тој недостаток го закамуфлира, а всушност да немам нанесен целосен слој на целото лице, на кожа. На кожа, значи на целото лице. Може би ги испревртев зборовите односно редоследот на зборовите, каква всушност ми беше мислата. Што приметувам од оваа крема конкретно? Ми се допаѓа тоа што е доволно густа. Ми се допаѓа што некако го измазнува тоа околу очното подрачје и ми се допаѓа заради тоа што приметувам како малку да дава лифтинг ефект. Не можам да речам дека стега, дека влече или дека нешто навистина. Всушност само такво ми е чувството. Значи кога ќе се нанесе на кожа некако исхидрирано и после тоа се чувствува слаб некој лифтинг ефект, иако не да го суши околу очното подрачје, него стои така хидратантна, се впива во кожа и навистина кога ќе нанесам коректор после неа, убаво изгледа. Иако првично ја земав да ја користам како ноќна околуочна крема, заради тоа што во својот состав има ретинол, сватив, истражувајќи за неа, дека ретинолот е кај неа во таква форма да може да се употребува слободно и преку ден, само задолжително нанесуваме заштитен фактор, така да ја нанесувам и како дневна околуочна крема, како што реков, под коректор. Ајде да ви прочитам сега што пишува за неа. Вика вака: густа кремаста текстура, не остава масен слој за сите типови на кожа, вклучувајќи ја и чувствителната кожа, без мириси, бои и без минерални масла. Содржи ферментирано соино млеко, ретинол, витамин Е, ова е значи хидратантна крема која што го омекнува и хидрира околуочното подрачје и со време го подмладува, ревитализира, намалувајќи ги борите. Всушност е еден вид на антирид крема. Ја зголемува еластичноста. Содржи вода, глицерин, сквалин, серамиди, масло од семки од макадамија, витамин С. И секако и други состојки, меѓутоа овие се некако најдоминантни во составот на кремата. Ќе ви покажам како изгледа инаку од 20 грама е. Класична крема од овој тип е. Излегува како хидратантна. Меѓутоа има многу интересен состав. Навистина е како хидратантна и воедно веднаш некако ја измазнува кожата. Останува сигурно едно 5 минути по нанесување јас чувствувам дека се уште целосно не е впиена, меѓутоа веќе после тие 5 до 10 минути целосно е впиена и е нахидрирано околу очното подрачје. Ова крема ми се допаѓа. Јас, како што реков, заради тоа што сум навистина пробирлива и многу внимавам за креми, исклучително сум внимателна која крема ќе ви пофалам, меѓутоа оваа крема за зрела кожа е одлична. И ова секако е се она што всушност јас сакав да ви го кажам за овој производ, меѓутоа
И тоа е позитивното, значи имате препорака за оваа околочна крема, доколку имате зрела кожа на која што е потребна нега, мислам дека треба да дадете шанса на овој производ. Меѓутоа, сега тука сакам нешто да додадам, што забележувам и чисто тоа е некое мое видување и сакам овдека да го поделам со вас. А тоа е во врска со цена на овој производ, а никако ќе се надоврзам и за сите други производи, посебно за производи кои што се корејски, еве и јапонски. Кај нас имаме неколку продавници кои што продаваат корејска козметика, односно јапонска козметика, и имам впечаток дека колку и да даваат попусти, често цените знаат да бидат навистина многу повисоки од цени на истите производи кои што може да се купат директно од корејски страни, па дури и од јапонски страни. Еве, например, конкретно оваа крема кај нас е со цена од 939 денари. И сега да не се лажеме, значи тоа е прилично висока цена за околуочна крема, посебно кога станува збор за околуочна крема која што е, да, навистина е одлична, навистина работи и навистина многу жени во Јапонија ја употребуваат. Ова е широко распространет бренд во Јапонија и е достапен буквално во сите продавници кои што имаат одел за козметика. Значи, овој бренд не е исклучително во аптеки или во, нели, ајде да кажам, во специјализирани продавници да се продава, туку се продава во секоја продавница каде што се продава и козметика во Јапонија, и затоа е толку широко распространета и затоа многу жени, како што реков, во Јапонија користат. Меѓутоа, низината цена во продавница во Јапонија е до 350 денари, а кај нас е 939 денари. Јас знам дека ние увезуваме, знам дека се плаќа давачки, знам дека се става и маржа за заработувачка. Мене сето тоа ми е јасно и немам ништо против тоа. Меѓутоа, ако земеме во обзир дека малопродажна цена е 350 денари, тогаш колку би била големо продажна цена? Сега нели се држам за овој производ и некако не можам да дојдам, логично не ми е да дојдам до оправдување на цена за овој производ. Меѓутоа, еве, например, јас колку сега и од една страна, нели, тоа да го зборуваме, сепак сум си ја купила оваа крема за оваа цена која што е достапна кај нас. Меѓутоа, на страна, како што реков, која што е Докодемо, која што е јапонска страна и која што доставува до Македонија, моментално истата крема е 332 денари. Нормално, сигурно ќе има шипинг, нели, да се плати дополнително, меѓутоа колку ќе излезе. А на YesStyle моментално истата крема е околу 550 денари. Од таму имаме најчесто бесплатна достава, така да. Меѓутоа, јас поаѓам од тоа дека кога купувам производ, сакам да го купам кај нас, во Македонија. И некако, ова е навистина еден вид на апел до продавници кои што продаваат корејска и јапонска козметика, е да имаат во предвид дека ние кои што живееме тука сакаме да купуваме еве тука. Јас, например, искрено сакам да купувам тука. Зошто да порачувам директно од таму, да чекам 2 недели? Еве, сакам да си купам производ, тука ќе појдам, ќе го погледнам и ќе си го купам, ќе си го изберам. Некако треба и двете страни да прават баланс. Од една страна, продавниците, односно увозниците, треба да бидат свесни дека ако увезуваат производ, покрај сите оние параметри кои што треба да се задоволат,
треба некако да се земе во обзир дека и според нашата куповна моќ и нашите можности овдека во Македонија реално која треба да биде цената. А не сега заради тоа што ова е модерно и сега сите сакаат корејска козметика и сите сакаат јапонска козметика, ајде дајте да ставиме не знам какви цени, па супер. Мислам, дајте да некако сето тоа биде избалансирано. Ем да купуваме од наши продавници, ем сето тоа да биде некако сразмерно, логично, нормално дека ќе биде поскапо него да се порача од таму, меѓутоа сепак цената да не одскокнува толку многу. Сега ајде ако зборувам и за други продавници, пред извесен период беше на YesStyle, имаше акција со попусти и попустите беа на вистина огромни. Овдека кај нас даваа попусти, меѓутоа некако стално се вртат околу исти цени и никако не е повторно тој попуст. И со тој попуст кај нас е повторно многу високи цените за разлика од страните од кои што може да се порача. Така да не велам дека секој ќе си одлучи како сака и каде сака да купи. Дали сака да купи тука, дали сака да си порача од надвор. Меѓутоа, еве за нас, барем, еве јас ќе зборувам во моје име, јас лично сакам да си купувам од тука. Тогаш некако треба да се има во обзир да и ние кои што сакаме да пробаме таква козметика и ние кои што сакаме да користиме редовно таква козметика да реално ни биде достапна. И мислам дека тука сите ќе бидеме на некаков начин во корист. Зашто? Заради тоа што нашите продавници ќе продаваат поголем број на производи, логично, заради тоа што ќе нема потреба да порачуваме од страни, а од друга страна ние пак ќе бидеме задоволни заради тоа што реално цената која што ќе ја плаќаме овдека нема да биде многу повисока и некако ќе биде доволно атрактивна да не бидеме мотивирани да купуваме од страни од надвор. Некако кога веќе имаме продавници такви, кога веќе имаме такви производи овдека. Инаку кога не би имале продавници, нормално дека би били изложени на тоа да мораме да порачаме од страни. Меѓутоа, доколку веќе имаме продавници, тогаш мислам дека треба да се земе во обзир сето ова. И сега, како повеќе, должам многу, меѓутоа, морав некако, чувствував потреба ова да го споделам со вас и некако на еден начин, реков да може би мојот глас допре до оние кои што го работат ова и на кои што ова има еден вид на бизнис, а на еден начин на нас купувачите барем малку да ни угодат и да се најде некоја средина, да биде добро и за нив, меѓутоа да биде секако добро и за нас. Инаку, секоја препорака за кремата е сега, ви ги кажав цените, се надевам дека нема да ве демотивирам, ама всушност ако веќе ви се гледа дека многу е скапа, тогаш секако кремата е одлична, а вие ќе одлучите дали ќе ја купите тука или ќе ја порачате од надвор, секако на тоа не можам да влијам. Јас едноставно од моето истражување сакав да го поделам она што јас го осознав и чисто како информација сакам да го поделам овдека со вас. Ви благодарам што бевте и денеска со мене. Се гледаме. Чао!